Во изминатите две и пол години, владата се фокусираше на реализација на капиталните инвестиции, посебно во делот на патиштата и патната инфраструктура. Во моментот можам да потврдам дека се гради насекаде, се гради како никогаш досега во дел на патната инфраструктура. Се изградија досега, се рехабилитира постоечки патишта околу 500 километри со вредност од 800 милиони евра, што е надмашување на тоа кое што го ветивме во 2016 година во Планот за живот во Македонија. Така што ние ветивме тогаш, ако се сеќавате, 3 милиарди евра за 10 години вложување во патната инфраструктура, а додека во првите две години ќе вложиме 600 милиони евра во изградба, рехабилитација на патишта, така што денеска, еве, на две и пол години од мандатот, имаме околу 800 милиони евра рехабилитирани патишта, изградба на нови патишта, но мораме и да го погледнеме целиот тек, контекстот во кој ја превземавме власта во 2017 година, кога не само во инфраструктурата, туку и во економијата имаше доста ниски текови и односи во делот на економските текови. Ја превземавме државата со минус 1,8% пад на економијата, а денеска веќе плюс 3,6%, првиот квартал беше плюс 4,1%, така што економијата закрепнува, државата тргнува напред. Со аргументи ќе докажам како било во време на ВМРО-ДПМНЕ. На пример, на автопатот Миладиновци Штип имаме тампонирање, слој на тампонирање кој што се врши пред изведбата на патот со договорена цена 2202 денари. Денеска на Штип Кочани 573 денари од метар кубен. Значи, за тампонирање на долен слој на еден пат. Асфалтен слој, долен слој на асфалт. Миладиновци Штип, договорена цена од ВМРО-ДПМНЕ 10.700 денари, 5500 сега. Асфалт горен слој, 18.500 денари. Зашто? Миладиновци Штип, горен слој на асфалт, горен слој. 18.000 денари за што? За метар должина. Сега збориме за асфалтот. Ама има 7.000 денари. Јас се извинувам што прекинувам, ако ми дозволите да интервенирам, пошто Само да довршам мислата. Добро, извини. Во делот на Миладиновци Штип, арматурата набавена за тој пат, за сите изградени елементи, 92 денари килограм, на Штип Кочани 44 денари килограм. И тоа е разликата како се договарале во четири очи порано и за изградба на вакви инфраструктурни проекти, како денеска се работи и која е разликата. Имаме по два пати, три пати, па и до четири пати разлика во цени од тоа што се градело порано до тоа што се гради сега.